Стартуваме со уште едно отворено студио на телевизија Нова, повторно и вечерва говориме за изборите, за изборните резултати. Како што кажа во најавата, заедно со колешката Бојана во вестите во 20 часот, едно прашање мачи оваа нација, каква е оваа ситуација. Токму затоа вечерва во студиото ги имаме политички аналитичари, луѓе кои што го пратат целово изборен процес, но и цела оваа политичка криза веќе 2 години наназад и кои што имаат добри познавања од тоа што ни се случува и што ќе ни се случува да проанализираме. Вечерва со мене во студиото Александар Пандов, добро вечер и повторно ти благодарам што одвои време. Добро вечер, Анита. Професорката Иванка Додовска, добро вечер. И добро во очекување вечер. Сме на аналитичарот Александар Даштевски, кој што во секој момент треба да пристигне во студиото. Оваа дебата вечерва се мислевме како да именуваме, именувавме кој последен ќе се смее. Затоа што имавме ситуација во неделата да слават Социјалдемократскиот сојуз, Урли Тапани и предладата. Вчера славеа ВМРО ДПМН, а денеска повторно народот прашува имаме ли победник, знаеме ли на што сме? Имаме победник. Победникот е ВМРО ДПМН со својата коалиција. Има 51 пратеник. Втора партија е СДСМ, има 49 пратеници. Ова не го тврдам јас, ова го тврди официјалната институција која што треба да ги официализира изборите и да каже кој е победник, а тоа е Државната изборна комисија. Господинот Чичаковски излезе синоќа и ги соопшти дека ВМРО има 51 пратеник, СДСМ 49 пратеника, ДУИ има 10, БЕСА 5, Алијанса за Албанци 3 и ДПА 2. Од тука јасно е кој е победникот, дека има ВМРО 51 пратеник и не само тоа. Во бројот на вкупни гласови, без малку 20.000 гласови, бега како тотал 452.000-3.000 има ВМРО, од друга страна 435.000. Се додаде ли тука и гласовите нема од диаспората, бидејќи нели се рече дека нема пратеник, тоа, не се во еден момент не беа тие вклучени? Тоа подоцна да, ќе бидат вклучени и тие, но она што е официјално од овие 6 изборни единици, тие се пратениците и тука нема дилема околу тоа. Сега. Како ќе коментирате тогаш денешното излагање на лидерот на СДСМ Зоран Заев? Видете како да го коментира човек Зоран Заев. Зоран Заев е човек кој што многу често ги менува своите изјави, своите политики, а во даденов случај не смееме да заборавиме дека пред 4-5 дена истиот тој Зоран Заев на една македонска телевизија излезе и јасно кажа дека ќе се повлече ако изгуби и со еден пратеник на овие избори. Тоа се случи. Сега, самиот чин, он се чувствувал дека ќе победи. Верувал дека ќе победи. Предпоставувам дека му е тешко тоа да го преживака сега во глава, да преспие. Ќе му требаат неколку денови. Затоа има механизми како да ги одоговлекува работите и денеска има поднесено жалби околу некои осум, мислам дека има жалби поднесено. Секако дека сето тоа ќе го разгледа Државната изборна комисија, но јас сум уверен дека официјалните, кога ќе биде рокот, дали до петок, сите тие рокови има, нели, до Државна изборна комисија, па од Државна изборна до Управен суд, сето тоа додека помине, сите тие рокови ќе гледа Зоран Заев да ги пролонгира до максимум, но после тоа ќе си бидат официализирани и сето тоа на крајот од денот може би прави забуна сега кај граѓаните и со право, затоа што секој еден од нас чека и сака онаа политичка криза која што ни се влече од минатите парламентарни избори да заврши и секој еден од нас ја гледа како завршена таа политичка криза со изборите на 11 декември, па ќе повторам, има некои рокови, ќе бидат запазени тие рокови, ќе се завршат. Верувам дека политичките партии и пред се политичките лидери на ВМРО и на ДУИ, како и на крајот од денот и сите останати, ама ја не гледам друга варијанта која би можела да биде, се веќе предпоставувам во разговори, започнати се разговори околу оние рокови нормално за влез во собранието, ќе си се запазат како такви, но подоцна треба се формира влада и според мене таа влада час поскоро треба да биде формирана, ако може што се вели до нова година да биде завршена таа работа е најдобро, но час поскоро треба да биде избрана, затоа што со самото тоа, тоа веќе ќе биде последната точка на завршување на кризата. Уште само ова да, пошто се состоеше во прашањето, Зоран Заев
и на крајот од денот и СДСМ како партија имало и други изборни процеси во 2011, мислам, 2013 за локалните избори излегуваа Славеја, иако резултатите беа уште со поголема разлика. Сега срамот е нивни да излезеш ти на пораз да славиш. Тоа го знае СДСМ само да го прави. Никој не им го одзема тоа право, они убаво што си прославија во неделата, но фактите и бројките се тие. Почекавме вчера, чекавме долго, чекавме повеќе од 26 часа за да го чуеме оно што го каже Чичаковски, односно официјалното Државната изборна комисија. Се шпекулираше многу со бројки, колку се мандатите, нели некој велеа дека се пола-пола од страната на СДСМ, не, СДСМ на почетокот велеше 52 мандати дека има. Сега слушнавме точно колку мандати има од Државната изборна комисија, ако се тоа првични резултати, колку е можноста дека Државната изборна комисија греши, а без СДСМ заев се во право. Народот е малку збунет. Дали сега се зборува, еве денеска гледам по социјалните мрежи постојано во текот на целиот ден дека ете имале они сознание СДСМ за некои изборни нерегуларности во шеската, па сега ќе излезат на виделина и народот е се уште во грч. Па еве за подсетување на македонските граѓани, Анита, знаете, и сите тука добро знаеме како започна приказната со 200.000 фантомски гласови. 500.000 беа прво, 500.000. Прво беа 500, па после нели на 200 се заокружи. Да, така. И така натаму, и, мислам, излезе се на виделина, се виде манипулацијата. Многу е лесно да фрлите прав. Многу е лесно да кажете нешто што не е така. Тоа е најлесно. Исто како што е многу лесно да направите лошо. Потешко е да направите добро, да бидете правичен, да бидете искрен. Зоран Заев докажа дека тој не е принципилен политичар. Покажа дека не игра фер. Тој со ниедно средство со кое што се послужи досега не се послужи со некаква фер, некаква логика. Значи се во ред, политика е политика, на сите не е јасно. Но мора да има некаков стандард. Овде, мислам, веќе дури е, како да ви кажам, веќе ми е прекумера да го кажувам тоа, бидејќи навистина се обидував да најдам нешто позитивно во неговиот, во сите негови чекори. Се обидував да бидам максимално објективна и да најдам некаква задршка која што би можело да го привлече моето внимание во позитивна смисла. Но сите гестови покажуваат нешто сосема спротивно. Една од тие и постојаната неконзистентност во ставовите. Сега едно мислам, па после друго мислам, па после уште будали не прави сите. Не било така, вака било, мислам. Тоа е не само детска работа, тоа е нешто што е комплетно, покажува една комплетно нестабилна личност како профил, да го анализираме. Неговиот политички профил е комплетно промашен. И тоа е во таква ситуација што, например, не е партнер со кој што може вие да седнете да се договорите. За танц треба двајца. Треба двете страни да сака да разговарат. Не може едната страна постојано да попушта затоа што другата страна не сака никако да прифати било каков друг аргумент. Значи, вистината е таа. Ме прашувате конкретно за дали ДИК може да погрешат. 26 часа, рековте, тека чекавме. Не се случило до сега во нашата историја плурална толкова чекање за резултати и тоа и порано такви, да кажам, инструментариумот, нели овие што се алатките за пребројување, така натаму биле... Апсолутно е сега процедурата многу поусовршена. Мислам дека беа толку внимателни и се чекаше толку долго, бидејќи сакаат да бидат комплетно сигурни пред било што да направат. Јас и пред малку во вестите кај вашата колешка Бојана Димитриевска кажав, ќе го повторам тоа исто. Значи, ако навистина тие беа сигурни во нивните нели партиски информатори колку освоиле, зошто тогаш во 12 часот не излезе Зоран Заев пред македонската јавност и не ја обзнани големата победа на опозицијата? Тоа е легитимно право. Нека име со среќа, нека ситерат. Но тие отидоа спротивно, тие се собраа и направиа циркус пред влада, деме ќе освоја владата. Како? Насилно? Со какви средства? Со која и по која цена го направија тоа? 49 пратенички мандати за опозицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз. 49 предавства на македонската државност, на македонската кауза, на македонските вредности, на унижувањето на македонскиот дух. Тоа не е нешто да се радува човек. И уште еден момент ќе ви кажам. Сето ова, значи го кажам во метафорична смисла, но имам една друга димензија на мислење. Што слават? Слават дека добиле некој глас повеќе од предходните избори. Бидејќи никако не можеа да поверуваат или не можеа да прифатат
тека народот не им ја дава довербата. Како што каже господинот Пандов пред малку. Речи си 20.000 гласови е разликата, но внимавајте, 10 години владење на ВМРО и оваа коалиција. После 10 години, значи, тие се уште имаат терен кој што го задржува електоратот компактен, кој што ја задржува довербата на граѓаните. И не, значи, и повторно не оди на второто место, тука е на првото место. Така велат, нели статистиката вели обично во светот на политиката два мандати, третиот веќе се губи, обично е така, во овој случај имаме колку мандати веќе, колку избори на ВМРО? Пети парламентарни избори поред како ги победува ВМРО, ако 2006, 2008, 2011, 2014 и сега 2016, тоа се вкупно пет пати. Види, Анита. Значи, јас сум имал прилика и 90-тите години се занимавам, раните 2000-ти години и еве сега со политика. Смените се приликите скрос. Значи, Никола Груевски успеа да наметне сосема нов стил на водење на политика. Многу пати го имам кажано и повторно е феномен. Политичарот по правило го перцепираат луѓето како човек кој што едно кажува, друго мисли. И тоа е светска пракса, нели? Филмови сме гледале, сме читале книги, сме учеле историја. Но никој сам не се демантирал до сега. Во ред. Во Македонија, со доаѓањето на Никола Груевски на власт, ние имаме пракса сега да добиваме прецизна програма и со прецизни рокови, со прецизна колку пари тоа чини. Програма за тој проект. Луѓе кои што ќе го водат. Колку чини? Се. Кога ќе почне, кога ќе заврши. И тоа е пети пат поред, луѓето може да направат споредба. Дали тоа што е говорено е реализирано или не е реализирано. Од тука, мислам дека се јасни. Бројките, тоа е една. Бројката од 38% невработеност, која што е намалена на 23-4. Секој еден има низ призма на бројки повторно 160-170.000 ново вработени луѓе. Значи, ако била 560.000, сега е 720-30.000 вкупниот број на вработени. Тоа се луѓе кои што не велам дека секој еден од нив гласа сега за ВМРО и го гледа Никола Груевски како заслужен за неговото вработување, но сум уверен дека огромен процент на тие луѓе гледаат во него човек кој што создал услови да дојде оваа компанија, онаа компанија и да отвори тука во тие индустријски зони. Или пак некој македонец тука да создаде собствен бизнес. Имаме ситуација во која што реално човек само треба да има желба за работење, за создавање, па почнувајќи од како да дојде до собствен дом, да стартува бизнес. Такви прилики, ако сакате со земјоделие да се занимавате, со било каков бизнес да сакате да се занимавате и да имате желба да вработите луѓе, во Македонија има многу добри услови за сето тоа и тоа го препознаваат луѓето. И покрај бомби, и покрај цела црна кампања, и покрај СЈО, и Сорос, и дипломати, и не знам кој се не беше вмешан во овие избори, несомнено македонецот му дава доверба на Груевски и на ВМРО и тоа се 455.000 гласови. Ако на тоа се додадат и оние кои што се сепак од корпусот, може би нешто биле и грешка, нешто еве нека гласале за ВМРО за Македонија. Мислам дека така им се викаше коалицијата на Љубе, Љупчо и на Стојанче. Тоа се истата, доаѓаме до истата бројка од 480.000 јани, која што е 485.000 на минатите 2014 избори е идентична и е максимална бројка која што успеала ле ВМРО ДПМН досега од 90-та година до 2016 година да ја постигнат. Феномен е, али мислам дека имам во текот на вечерта ќе разговараме, бројката која што е има добиено Зоран Заев како така, гласови. Ќе разговараме да. За тоа колку има добиено, што има добиено, некој вела дека апсолутен победник, но и губитник во истовреме на овие избори, некако излегува албанскиот блок, односно албанските партии, ќе говориме зошто. Овде ќе најавам реклами затоа што ми воето одрежија дека веќе пристигна и нашиот трет гостин, па после рекламите се враќаме веднаш.
Назад сме во студиото. Добро вечер, добре дојде. Голема благодарност и до Александар Даштевски. Вие сте тројца луѓе кои што сте многу барани да новија, затоа што ја познавате политиката. Буквално можам да кажам дека од едно студио во друго студио, буквално цел ден и по цели денови сте и по сите медиуми, радија и телевизија и пишани медиуми давате изјави. Благодарност еве од името на сите новинари од мене што се одзивате, затоа што сепак ова е ситуација која што мора да ја расчистиме. Вела дека на така. Вела дека на овие избори, иако биле најмирните избори, најдемократските избори, имаше многу мал број на пријави некои за некои ситни инциденти, дали некој го фотографирал гласачкото ливче или слично, ништо поголемо, а сепак сме се чини во најнеизвестната ситуација досега од сите претходни избори кога сме имали поголеми, да речеме, инциденти. Еве ќе заврши сега Државната изборна комисија. Некој велат дека се надеваат Социјалдемократскиот сојуз дека ќе одземе мандати од ВМРО или дека ги добиеле. Тие ВМРО се надева дека ќе бидат потврдени. Меѓутоа јавноста некако има мнение дека на овие избори победник и губитник во исто време најголем се албанските партии. Затоа што им се огледа гласовите од една страна, од друга страна сепак се во позиција сега тие да диктираат услови за кои да ја прави нели новата влада. Дали е така? Дека се најголем губитник, тоа е, нема збор. Зашто? Затоа што, пак повторно бројките го кажуваат тоа, во минатиот состав во парламентот, од албанци, фактички, од албански партии, имаше 27 пратеника, сега има само 20 пратеника. 7 пратенички места албанците имаат изгубено. И дополнително што им се случи нешто кое што до предходно, до пред овие парламентарни избори, не беше пракса, тоа е да ние бевме навикнати дека кај албанците постојат две политички партии, тоа се ДУИ и ДП. Као што до предходно ДУИ односно ја замени ПДП, повозрасните се сеќаваат, јас спаѓам во тие. Имаше и ПДП политичка партија, мислам дека они се пробаа и ова и сега на овие избори, ама дали освоија 1000-2000 гласови нешто, тоа нешто некои грешки беа. Сега на овие парламентарни избори се појавија 4 партии кои што дури повеќе ДПА е во заминување со само 2 пратенички мандата. Се појави Алијансата на села и како се вика БЕС. ДУИ е како политичка партија има изгубено најголем број на мандати. Мислам дека имаше 17 мандати. Так. Сега има само 10 мандати. Но факт е пак од друга страна дека во Македонија на крајот не факт, него во Македонија е таква е праксата да едноставно мора да се направи коалиција помеѓу македонска партија и албанска партија. Ете Господ така сакал да биде, да бројките се поклопат, да македонската партија со најголем број на гласови има 51 мандат, албанската партија со најголем број на гласови, а тоа е ДУИ, има 10 мандати. И во ситуација, мислам дека е крајно природна и крајно нормална таа коалиција и јас апсолутно немам никаква дилема дека таа коалиција ќе продолжи, пошто и сега екзистира помеѓу ВМРО и ДУИ. Тоа за сега е единствената опција за некаква стабилност. Сите останати варианти така е, се... Така е, така е. Јас мислам, јас верувам во мудроста на ВМРО, немам дилеми, но и во мудроста на ДУИ и... Тие како политичари, како партија, претрпеа многу штети од Заев и од СДСМ во оваа политичка криза. Да се подсетиме дека кај нив не само што политички разговори... И лични. Така. Лични разговори пуштаа. И тоа, колку што јас имав информации, пуштаа и викендот, минатиот викенд, до пред самите избори, постоја вртеа такви разговори. А ДУИ беше партија која што не изреагира никако. Никако. Она бараше од обвинителство, бараше од СЈО да реагира. Одеше по институциите, по институционалите. Но, сакам да кажам, немаше радикални некои постапки као тоа што го правеше СДС за време на оваа политичка криза. И за сето тоа треба да им честитаме и на Ахмети и на ДУИ. Факт е дека сега разговорите поради оние политички теми кои што ги наметна Заев, ќе бидат малце отежнати и ќе треба да се прецизираат барањата кои што ги имаат ДУИ, ВМРО, но повторно ќе речам, тоа се политичари кои што добро се познаваат едни меѓу други. А сосема на кратко,
ќе се задржиме предпоставувам на ова околу албанците, но би сакал да искоментирам феноменот зашто тоа 560.000 и како тоа Заев доби 560.000 гласови. Значи, според мене тоа треба сериозни анализи да направиме за да ги имаме ние бројките. Но податокот од типот дека Арачиново победил СДСМ, Сари. Победил СДСМ, за мене се фрапантни. Дали тука има повеќе варианти сега кои што мене ми се вртат во глава. Дали вистински тие луѓе се дотолку разочарани во политиките кои што досега ги воделе албанските политички партии, па пазете, а сепак Арачиново важи за едно од порадикалните места за живење. Барем так, јас како такво го знам. И тука е па и најчудното, баш на таквите места победува СДСМ. Е сега, дали тие луѓе, гласно размислувам, дали тие луѓе навистина до толку биле разочарени во политичките партии на албанците, па гласаат сега за СДСМ? Дали тука постои можеби религиозно уверување, затоа што има луѓе кои што тврдат дека господинот Зекири има сериозни линкови со Саудиска Арабија. Јас колку што знам, кај него дома во фамилија жените не се движат како што ние ги препознаваме, како што тоа што го заговара со СДС, и дека тој има направено, повторно ќе речам, преку религиски религиско влијание, па има такви тврдења, такви информации дека преку оджи, преку џами било заговарано гласање за СДСМ. И третата варијанта, која што еве ја ставам како трета, како највулгарна, а тоа е дека постоело корупција. Зошто истото тоа го тврдам? Затоа што вие ако појдете за време на во предизборието во Рачиново, нема да видевте ниту еден единствен плакат. Ништо на албански, а добива најголем број на гласови. Како последно го кажувам, зошто е токаво чудење кај мене? Затоа што ние никако не смееме да ги навредиме албанците, како што тоа го прават СДСМ, кога не гласаат македонците за нив. Јас верувам дека и албанците подеднакво исто како македонците се добро информирани политички. Во секоја албанска куќа сега постои телевизор со многу голем број на канали. Тие луѓе следат, ги следат и овие наши дебати, ги гледат и албанските, и тие луѓе се добро информирани. Е сега, како на основ на тоа што некој им ветил во Арачиново, или го чувам за крај Шипковица, пазете да се подсетиме, лани имаа поплава, одрони на земјиште. Прв човек, истата вечер што отиде, прв политичар, ни албанец, ни никој друг не отиде, отиде господинот Никола Груевски. Со чизми, со комплетно пола владин тим, веќе наредниот, истата вечер имаше багери горе, што се немаше, веќе наредниот ден, као автопат да се гради за нека Шипковица, за неколку дена сето тоа беше расчистено. Никој не ги тераше албанците таму, но кај нив се гледаше дека се презадоволни од помошта која што ја добиле од господинот Груевски. Во таа Шипковица, на основ на тој рамковен договор, мада и предходно, албанците и учат на албански јазик, си говорат албански, двојазично е. И доле ако се симнат во Тетово, двојазично. Зборот ми е, пораката од типот, јас ке ви дадам вас двојазичност на Заев, ништо не добиваат во Шипковица. Добиваат ако некој зборува дека во Тетово ке направи се повторно да се отвори некоја нова фабрика, ке добијат ако во Гостивар се отвора нова индустријска зона. Тоа има гаранција дека таму ќе дојдат странски инвестиции и ќе се вработат луѓе. По анкетите, сите тие луѓе одговара, подеднакво исто како и македонците, дека најгорливо прашање на нив има вработувањето, подобар стандард, подобра плата, подобра пензија, она што секој еден нормален човек го интересира. Како успеа Заев, пак и речам, да на основ на тоа дека во Шипковица ќе имале двојазичност, која што ја имаат, во Шипковица да победи, во Рачиново да победи. И Скопје двојазично. Ние после 2005-та е и Скопје двојазично. Куманово. Во диво населје како успеа? Со тоа што отиде таму и се стикаше. А да појдете вие во диво населје, ке видите дека како потекна на владата на Република Македонија, како потекна ВМРО и на ДУИ, таму сите куќи кои што се разрушени се реновираат.
Со помош на владата повторно ќе решам. Значи не со помош на Зоран Заев. Тие луѓе исто во Диво Населје гласаат за СДС. Тоа е тежок феномен кој што мора да се види и конечно ја ќе престанам да зборам за да има простор. Конечно, како и да е, која и да е варијантата, Ани? Македонското општество, македонските политичари, македонските партии, не само ДУИ, пред се и ВМРО, како водечка политичка партија во Република Македонија, мора да се обрати на тие луѓе. Затоа што мене ми е страв дека тие луѓе се до толку исфрустрирани и незадоволни од условите, од приликите, таква им е сликата, перцепцијата, и дека на тие луѓе, реално, обштеството треба да им обрне внимание, да разговараат политичарите со нив, и што е, дали е пат негдека? Може би е, ете, од некој локален аспект, па верува дека Зоран Заев ке ги направи тие работи. Не знам што е. Вистински има повеќе работи, кои што детално треба да ги... Едно од обраќањето, едно од дел од обраќањето вчера на господинот Груевски беше дека дека ќе треба да се работи така сериозно така на помирување. Така е, и тоа е, јас не се сумнявам дека Груевски исто тоа го има детектирано и дека меѓу првите таргети ќе биде тие, да се види што е со тие луѓе и зошто тие луѓе, повторно ќе речам, од без е тоа направено, но огромен квантум на гласови се тоа, кој што вистински треба да го испитаме и да се види со тие луѓе. Господин Дашевски, што се случува сега со ДИК? ДИК е сепак под притисок, мора да кажем. Па јас исто ова прашање за албанците би сакал малку да го анализирам, па да поминеме нели на актуелната политичка сцена. Значи, јас имам друга теорија тука, јас застапувам подолго време. Јас сметам дека нема врска ова двојазичност и кантонизација, односно федерализација. Јас сметам дека е тоа само изговор за да се оправда овој квантум на гласови од албанскиот електорат за Зоран Заев. Ако се сеќавате, тоа го објаснувам најлогично, бидејќи не мора да се споменуваат ни луѓе тука. Дали сада само и Зоран Заев зборуваа за федерализација, односно кантонизација или менјање на уставот или двојазичност во април месец? Дали зборуваа за тоа во јуни? Не. Не. Тие цело време бараа начин како да дојдат до повеќе гласови и тоа прашање се актуализираше не пол месец пред избор. Значи, според мене, зад оваа игра стои некој центар на моќ или повеќе центри на моќ. Гледаме дека, се баш денеска читав по порталите, дека тие центри на моќ, всушност, дали се во соседството, дали се во Европа и така натаму, бидејќи нели во Берн беше господин Заев, дека постои голема корумпираност, се споменува 30 милиони евра, тоа се споменува што читав на портали, да се распоредат на гласачите за да се добијат тие гласови. Инаку не е веројатно дека се тие реално добиени и дека тие гласачи се незадоволни. Она што го каже господин Паднов, мислам дека се слагам дека тоа денеска го изјави Никола Груевски дека ќе работи на сплотување, меѓутоа не поради оваа ситуација, него затоа што во овие две години толку се закрвија прво македонците и македонците. Сега, вие, логично ви е дека господинот Заев не мислел на никаква двојазичност кога почнал да зборува за тоа, затоа што предходно тој заговараше граѓанска војна, не смееме да го заборавиме тоа, нели, во Телма отворено кажа, после ова што го направи председателот на државата, ние ќе направиме украинско... Радикализација тоа значи, протестите. Тоа значи граѓанска војна помеѓу македонци и македонци. Значи, ние нашите работи не сме си ги решиле, сега ваму он ќе дава поголеми права од меѓународни стандарди. И мислам дека ниту бил во тие средини, значи, он не отиде там во Шипковица, па во Шипковица нели беше главниот штаб на Али Ахмети кога беше ова. Значи, тоа е, цело село е комплетно под влијание на ДУИ. Така што не отиде во тие средини, нели отиде еднаш во Арачино, утре дента ги скрши сите прозорци на штабот што го отворија. И веќе не отиде. Значи, тука е плетен исто и господинот Мухамед Закири, не викаме, не лицитираме со бројки донел толку и толку, меѓутоа како линк со Саудиска Арабија и земите од Средниот Исток. Така што сметам дека ова сценарио беше направено за да се добијат повеќе гласови, за да може да се случи ова ситуација што сега ја гледаме. За да се доближат двете партии и поради тоа, мене не ми делува дека тие луѓе реално гласале за
албанска партија, односно за македонска партија, и дека тоа го направиле доброволно, дека тоа така одело. И точно е бирана таргетна група која би го прифатила тоа. Значи, која е под влијание од одредени центри на моќ од страна. И тоа албанските гласачи до себе е многу лојални. Знаеме па дека имаше и автобуси. Значи, тоа е некоја група која е измешана и знаевме што се даваше на телевизија во Приштина, каква подршка и така натаму, што не е добро воопшто за не само за меѓусоседските односи, туку и за односите во регионот, да се меша некој друг од страна во внатрешните работи и во изборите во Република Македонија. Така што мене ми е сега потполно кристално јасно зошто се зборуваше за таа тема, не дека ќе направи нешто господинот знае на тој план, и тоа не се зборува, мора да знаеме тоа. Дека тоа не се зборува, тој да го зборува. Тој нити може да го зборува, нити да го спроведе. Треба да седнат сите партии заедно и да разговараат докаде понатаму ќе се оди. Меѓутоа, еве ние што се занимаваме малку со Охридскиот рамковен договор, знаеме дека максимум права се дадени што ги надминуваат меѓународните стандарди. Значи, двојазичност ние одамна имаме. Ние често пати се поставува прашањето во Тетово дека македонците се тие кои се обезправени. Затоа што се случува да нема преведувачи, и тоа ми го говореле и од СДСМ советници и од ВМРО поеде. Значи, кога нема преведувачи, тие не разбират, не одат на седница на советот. Да не говориме дека околу 20 закони се изменети или се донесени нови во смисла со амандманите кои беа донесени, па после тоа уставните амандмани, тие уставни амандмани преточени во уставот и во законите на Република Македонија, како што е закон за јазици, закон за локална самоуправа, значи во општините да се зборува, понатаму деловникот на собранието е сменет, да може да се зборува на албански, законот за владата и во владата, значи во сите, во законот за образованието имат основно образование, средно, високо, Тетовски универзитет предвиден во закон. Дури и законот за сообраќајни и други знаци е донесен за да може се да биде двојазичност. Така што не знам што би се дало повеќе, воопшто не е важно дали албанците во Струмица ќе зборуваат албански или во Прилеп. Тоа беше, а главниот аргумент зашто да се направи тоа беше учење на музичко образование кое воопшто не се учи со букви, туку со ноти и други знаци, како биолински клучи. Како се свири гитара на албански. Да, така што сметам дека тоа веќе е така многу проведно сценарио и дека е исто дел, како што гледаме сега, денеска гледаме, дека повторно се врши обид за дестабилизација на државата. Значи сега па имаме пак мешање од центри од страна, каде што се вршат притисоци и на ДУИ да не влегува во ваква влада, да не се направи ништо, што значи пролонгиране на кризата. Нормално, ако победникот овој не направи влада, тоа е значи обид за дестабилизација. И сега да не зборувам, сега да не се впуштам во резултатите, бидејќи нели ќе го разговарам и тоа. Меѓутоа што се однесува до тоа прашање дали изгубија они, точно е дека изгубија и дека ги намалија своите гласови. А со тоа не се постигна тој сакан резултат. Може би се лицитира од 50 до 100 илјади, а мислам дека околу 80 илјади гласови има дадено на СДСМ. Меѓутоа, не се постигна резултат на победата. Факт е дека тоа психолошки дел, значи сега зошто не 12 и така натаму, психолошки делува. Меѓутоа, реално, ВМРО си го задржа истиот рейтинг што го имаше, бидејќи има приближно исто гласови, како што си имаше и на минатите избори, а СДСМ не го качи многу. Го качи со овие 70.000 отприлика, што најверојатно се од тој електорат, што беше предвидено, како што кажа подредени центри на моќ, за да се постигне овој резултат и овој психолошки ефект. А сметам дека сигурно сакале и да победат, затоа што имаше, гледавме како се однесуваат. Меѓутоа тоа не се случи. И сега и покрај тоа се бара дестабилизација, што според мене не е логично. Имате искуство со правните работи, да. Како одат околу сите овие рокови. Дали може сега да проанализираме што се случува? Поднесени се приговори, меѓутоа знаеме, нели секогаш приговор е приговор. Што треба да содржи тој приговор за воопшто да биде основан? Нели? Или е тоа само приговор колку ради приговор? Дали е возможно воопшто да има израчунато гласови погрешно рачно, а погрешно електронно? Тука има правила некои што нема врска, тоа не мора да се пуштаме во теорија ние. Значи, во законот има правила, за да се поднесе воопшто приговор, треба да има во, нели таму се води книга, дневник, записник составено послен врз основ, во текот на денот да имало приговори.
Значи ова што се случува сега не е возможно да се случи, затоа што во Шеска сигурно ВМРО не правило инциденти или на местненки, затоа што нема сила да направи. А и да правил некој било кој, тоа требало да биде веќе пријавено. Тоа треба да се и така беше порано, јас се сеќавам, не само пригласањето, партиите ги учеа, нели, своите представници и набљудувачи и представници во избирачките одбори, поднесете за секој случај некоја забелешка за да имаме основ за приговор. Овој е место каде што они тврда дека имало некои работи, кои што сакаат да ги поништат само поради резултатот, не поради друго, се кристално чисти. Нема никаква забелешка, гласањето си течело најнормално. Најнормално. Значи, тие немаат ни основ. Тие, веројатно, поднеле некој приговор и ставиле некој основ, дека, не знам, семено, што го зборија на групно гласање и така натаму. Меѓутоа, симптоматично е што два дена се збореше дека се кристално чисти изборите, сега третиот ден не се чисти изборите. И одма се појавува тука МОС да си ја докаже пристрасноста, бидејќи до сега нели се сомневавме како што се виде тоа перењето на пари што го правеле за други држави. Меѓутоа сега е јасно, денеска МОС излегува, па тој требаше да се на неделот на изборите, ако имаше неправилности, и да каже. Значи, прво, нема основ за поднесување на приговори, а друго, иако се 7 членови од близки до СДСМ во ДИК, не можат они да гласат против закон. Значи, мора да приговорот да содржи некои основни аргументи кои ќе докажат дека на вистина имало неправилности. Таму немало. Тоа е едно. И друго, веројатно, водат сметка за тоа треба да делува на конечниот резултат. Значи, сите тие места што ги поднесуваат, ако нема да делува на конечниот резултат, нели, ќе се извадат, ќе се избројат, пошто има и за едните и за другите гласови, тогаш нема ни да се одлучува. Се одлучува само ако делува на конечниот. Значи да смени еден пратеник или два, еден да земе, друг да извади, да стави и така натаму. Гледаме што тоа, најдобар доказ за тоа не е без. Тие дојдоа преди околу 5 часот, најавија приговори, у 8 час немаше ни еден приговор, затоа што се мислат сега што да стават во приговорот. Бидејќи приговорот треба да содржи факти кои се содржински, кои значат нешто. Дека се случило нешто, дека некој искршил кутија, тоа беше порано основа, главна. Знаеме таму многу губиме, ќе дојде некој намерно ќе скрши и затоа воведува кривични санкции за тоа од 5 до 7 години. Најмалку е 3 години, да, зависи од прекршок. Така што тоа е, од друга страна имаме и втора инстанца, нели? Имаат право па на жал, и тогаш судот ќе одлучи, управниот суд треба да одлучи дали е тоа точно или не е точно. За колку време зборуваме додека можеме да кажеме, еве, завршивме со изборите? Значи, рече подпаролката на ДИК пред малку дека рокот за денот на гласање, текот на гласање, тоа е еден рок, до 19 часот, затоа што до толку сад се гласа. И тече од 19 часот вечерта кога се затворени кутиите до денеска. Не, да не ги мешаме. Вториот рок е за составување на записниците и другите овие за броење и пресметање на гласови. Тоа е до 24, затоа што до 24 треба да се затворат кутиите. Тоа се двата рока, едниот е истечен, другиот тече до вечер до 24 часот. И ќе нема повеќе рокови. Ја, како што знам од медиуми, нели, гледам, дека поднеле 6 приговора за првиот рок. Што мислам дека апсолутно ќе треба да бидат офрлени, бидејќи ги нема овие забелешки. Без забелешки, автоматски тоа е услов да не се ни разгледуваат, да не се усвојат, односно да се отворат приговорите. Така што... Добро, што во случај да поднесат приговор, еве за, јас извинувам, овие 48 часа, што доку, не, што доку поднесат приговор, кој што се однесува на записниците? На оној рок што тече до 24. Мора да има, тоа ви викам, значи мора во текот на дена, во дневник од некој да напишал, во толку и толку сат имаше групно гласање. Или не знам, еден гласаше за двајца, за тројца, маж гласаше за сопруга и таква работа, што не слушнавме во текот на денот. Дали е возможно да држи приговор доколку они речат во записниците се запишани 100 гласа, во електронското се запишани 120 гласа, карикирам, нели да речеме. Не, и дали не е возможно тоа тик да не го види вечерта? Не, мислам дека тоа се исправи и тоа затоа беа различни резултати. Тоа е сега се сметаат само резултатите кои се дадени на записник, односно писмените резултати. Тоа е релевантно и по тоа беше прогласен вчера тоа, бројот сега, на мандатите кои што го објавиле. Они ги даваат, на пример, имаат сега, не знам, уште од 2008 мислам дека функционира тоа, имаат они таму интернет во сите избирачки места преку лаптоп, ги праќаат електронски.
и тука може да се направи, да, однапред. И ги добивме тие првични резултати во 3 сата сабале што ги. А потоа меродавно е хартијата. А потоа сите тие ги затоа толку време им требаше ги споредуваа дали се точни, меѓутоа релевантни се овие што се вистинити. Не може електронски да биде подошен. Значи да потврдиме што информацијата од тик која што вчера ја добивме за поделба на мандатите, Чичаковски на пресконференцијата е направена по комплетно гледање на хартија. Комплетно гледање и затоа таа никој не помислува да е менува нешто да прави да се менјаат тие бројки, значи тоа е конечно дефинитивно. Тогаш како да го прокоментираме? Прво да ви кажам нешто, значи од искуството на изборите до сега, да кажеме, тоа кога ќе се види дека некој губи, а од другата страна прв заеме кој излезе да слави, или Зоран Заев се прогласи за победник без да се избрат резултати. Тоа треба да се прави во текот на денот. Ако не е направено тоа, мене треба да се трнат на страна тие работи што се случувало во текот на денот и сега да се гледа дали ќе се поднесат преговори за ова што се случувало во текот на бројењето на гласовите или не и тука да одлучи дик што ќе одлучи, меѓутоа не слушнавме ние дека при бројење некој член на извршниот одбор или наблюдувач ставил забелешка дека има дека имало проблеми да каже бар. Значи немало тоа и така да врз основа тоа се одлучува, не може да одлучат затоа што се побројни или понебројни. Него мора да имаат аргументи. И до сега било така, така што сметам и сега ќе биде така. Резултатите ќе останат исти, меѓутоа гледаме дека и поради сите и покрај сите овие факти повторно и повторно се оди на тоа не се признаваат изборите, не се признаваат резултатите, гледате дека имаше компарација како било во САД. За 500 гласови на земја од 300 милиони веднаш ги признаат. Тоа после дали Хилари Клинтон не излезе да им се обрати на луѓето, меѓутоа телефонски веќе честитела Доналд Трамп. И тоа сега да го кажам, значи тука се гледа, значи нашиот систем е ваков, како што е. Кој има повеќе претендици, тој е победник. Нема тука што да разговараме, та преговори се друга работа, кога ќе се одлучи ќе видиме. И треба да се честити. Нели две работи главни беа, да се денот на изборите да протече мирно. И за тоа да бидат кредибилни и сега како го вика тоа уште еден термин измислија. Веродостојни. Ето и кредибилни, веродостојни, сега и компетитивни да бидат. Значи тоа се е така и во меѓувреме, значи што е срамота за Македонија, Стејт департментот честиташе и рече дека бил денот на изборите како што треба, дека изборите биле како што треба и Европска унија. Да. И сега вие го тоа го драматизирате и сакате да направите проблем и инцидент. Значи нема никаква смисла тоа. Нема. Господи Додовска, еве, меѓутоа факт е дека денеска не слушнавме повторно честитање од ниту една од страните. Напротив, изјавата дадена денеска од страна на Зоран Заев и Социјалдемократскиот сојуз говори, може да се протолкува дека вакви какви што се овие избори не ги признаваме, затоа што беше кажано од говорницата, ќе цитирам, Никола Груевски не смее да прави влада, односно не треба да прави влада по секоја цена. Тоа некако алудира дека можеби овие избори ако останат вака резултатите нема да се признаат. Тоа е проблем. Очекувате ли таква ситуација може? Видете, ако се случи тоа Зоран Заев ќе добие народ. Значи, верувајте многу добро, јас сум секој ден меѓу народ, се возам во автобус, со такси, во низ град. Знам како размислуваат луѓето. Тоа е најдобриот рипер по кој што ќе видите дека без оглед колку сте ги ставиле во манипулација, колку се тие незадоволни од личниот живот, колку забележуваат дали некој од функционерите во извршната власт забегал, направиле некоја кадровска грешка, донеле погрешни закони, оделе погрешна насока, ќе дојде момент кога ќе им дојде преку глава и кога ќе му кажат на Зоран Заев дека треба да си најде друга професија. Јас сум била секогаш поборник на политика на помирување. И секогаш сум одела кон тоа да најдеме некој баланс, не поради тоа што ја лично го мислам за секоја нели, обштествена појава, туку бидејќи сметам дека личниот интерес треба се стави по настрана кога се работи за општиот интерес. Така треба да функционира и државата, особено држава како Република Македонија, која што се наоѓа во вакви услови, која што има многу предизвици, на која што и треба доста поддршка и од внатре, и од надвор. Одамна е поминато времето кога може долго време да се игра со тоа трпение. Ако овој пат, значи со сите аргументи на маса, транспарентно, потврдено, кажавте и вие, кажа и почитуваните колеги, и со меѓународна, значи, давање на меѓународен легитимитет, и со транспарентно, значи, прикажување на бројките и цифрите, Зоран Заев ќе си остане како, не знам, тоа ќе остане на неговото конто, како најнегативна
значи, појава што тој самиот себе си не си дозволи, не се одважи. Она што јас го очекував во овој период, без оглед каков ќе биде, значи, финалниот победник. Некој вид ферплеј барам на крај. Да, и сигурна сум, значи, не можам да зборувам во име на господинот Никола Груевски, малте не него не познавам, но од она што го следам со години, од она што го имам пред себе како информација, да беше обратно, Никола Груевски наполно ќе излезеше и ќе честиташе победа. Тие ќе се осеќаат внатре, како ќе се случуваше, тоа е друга приказна и друго сценарио. Но немаше да се дозволи да остане до крај, зашто на тој начин создавате простор повторно да излезете пред граѓаните. Мислам дека концептот воопшто на социјалдемократскиот сојуз, тоест тоа што социјалдемократскиот сојуз изминатите 25 години ја зароби левицата и го зароби либералниот дух во левицата, ги угуши тие прогресивни, да кажам, тенденции, се должи на еден концепт во кој што граѓанинот му служи на социјалдемократскиот сојуз. Тука ќе ја генерирате и негативната енергија, и сите аргументи што може да ги најдете. Па вие видовте каква манипулација се случи со македонските граѓани, кажа и колегата Пандо, и колегата Даштевски во однос на двојазичноста и сите тие. Значи, тоа е само повик за правење немири, тоа е правење уште поголем раздор. Тоа е задирање во прашање и тоа го говоревме многу пати сите, цело време го повторувавме. Видете и друга страна. Има постојано зборување за некаква демократија, за некаква слобода на мислата, ослободување на система. Системот го ослободувате од внатре по легален пат. Не можете вие од надвор со сила да застанете, да чукате на кепенци и да викате дека вие сте ослободител. Па, видете, ние многу добро знаеме историја. Јас цела во оваа ситуација ми делува на тоа сценарио за време на француската буржуазска револуција. Сите големи револуционерни такви промени, такви не знам какви, со таква нарација, со таква помпа, на крајот завршува со обезглавување внатре, меѓу самите тие што го правеле тоа. Е, сега имаме едно име и презиме, кое што ја води таа битка. Во овој случај, за жал, тој е господин Зоран Заев. Велам за жал, бидејќи очекував, тека после сите работи кои што му беа прогледани од прсти од електоратот, сепак и она што го доби како поддршка, требаше да биде малку посовесен. Јас ја разбирам и потребата, и тоа го кажа веќе еднашка или два пати, но разбирам, еве и доколку се ставил во рацете на некакви центри, доколку си дозволил себе си да си го стави кредибилитетот, може би неговото семејство во прашање, може би, Господ знае зошто го произведо тоа. Но треба да се знае некогаш и да се застане до некаде. Затоа што ова ги исцрпува луѓето. И так, на тој начин што сакаат да постигнат? На кого ќе му ја исполни желбата? Сакаат да дојдат до тоа да се судри македонскиот граѓанин сам со себе? Токму тоа да ми е, се утепаме едни меѓу други? Тоа ми е прашањето. Да го дозволиме. Доколку постои на некој начин надеж кај Зоран Заев и кај Социјалдемократскиот сојуз дека може да ја преврти работата и да формира влада, може би се тоа е разбирливо, нели докрај се бориш докрај. А меѓутоа сите анализи, сите математики велат дека е многу малку веројатно Зоран Заев да може да формира влада. Ајде да видиме кои се тие комбинаторики. Па има што би само било, една комбинација таква, а тоа е да сите албански партии сега да не ги по 10-ти пат да не ги повторуваме, значи ДПА, Алијанса, Деса, Дуи и Зоран Заев, тоа може да се случи. И тоа е демократски чин. Значи, за тие сите пратеници гласал народот, ако успеат да се договорат со Зоран Заев, тоа е крајно легитимно да пријава дека тие се... Малцинска влада. Не е тоа малцинска, да што? Затоа што во таква ситуација оние ќе имаат... Политичка партија која има помалку... 69 пратеника ќе имаат. Не случајно се дава мандатот на партијата која се дава најше. 69 пратеника и постои како вариант. Но тоа е отворено за обиколување на најголемиот број на македонски гласачи кои што изгласале една друга партија да биде на власт. А тоа е ВМРО, ДПМН и незината коалиција. Тоа е тоа. Дали биле блиску, не биле блиску. Сега да не ги повторуваме примерите, постојат 2000 гласа, мислам дека беше разликата во Хрватска помеѓу Китановиќ и како се викаше предходниот председател. 2000 гласа беа разлика. Излезе во 10 часот предходниот председател и честиташе победа и тоа е тоа. Како му било? Сигурно не му било право.
Ама тоа е тоа. Не постои друг начин. Ние сме навикнати како држава, како граѓани, навикнати сме на ваков однос на Зоран Заев, но јас сум крајно уверен дека и тој, и тие што му се следбеници, се луѓе кои што чим дошле на ниво да го следат Зоран Заев, дека тоа се луѓе кои што се навикнати на порази во животот, кои се луѓе навикнати на не само на порази, на тешки порази. Тоа е, ако гледате политички, 10-ти пат поред да губиш ти и во една ти иста политичка партија, таму не мал дел од нив се во таква ситуација, и вие и понатака да го правите истото тоа, да не сватите дека не сте за таа професија, тоа е, има психијатриско испитување треба да се направи кај тие луѓе, но тие си го тераат тоа. Мислат, веруваат, предпоставувам, дека се тие луѓе кои што можат во некои идни избори да победат. Јас искрено се надевам дека и мислам дека, не само што се надевам, јас сум 100% уверен, дека Зоран Заев сега купува уште некој ден, тоа може правно да го прави и ќе го прави, до моментот кога ќе мора Чичаковски да излезе и да каже овие се официјалните и конечни и како сакате веќе резултати, а јас сум 100% уверен дека ќе ги повтори овие исти. Значи, ако зборувавме за вчера дека имало мешање на одредени дипломати во Државна изборна комисија, тоа мешање беше пред да излезе Чичаковски на пресконференција. Мешаа, правеа, што правеа? Правеа, разговарале се, договарале се, притискале, направиле што направиле, ани? Излезе Чичаковски и ги кажа тие резултати. И тие се конечни, тоа не постои сигурно никаква теоретска шанса. Си купува некој ден, кога ќе дојде тој ден? Во таква ситуација, јас сум крајно уверен дека постои огромна армија на луѓе во СДСМ, кои што се ја доживуваат сега таа партија дека е приватизирана од тој човек, од тој лик, кои што цврсто знаат дека со сево ово, со сите овие екскурзии, швајцарски, словенски, какви ти не се има екскурзии, грчки, на Зоран Заев има голема штета направено на имиџот, и кои што едва и чекаат да биде сменет и да повторно можат, затоа што пази пак, ке ти повторам, многу голем број на луѓе кои што биле пратеници, кои што биле функционери, кои што биле на истурени позиции во СДСМ, сега се во тешки легал. Да. Ги нема едноставно. Да. Нема простор во негована партија за тие луѓе. Од друга страна, има простор за Мухамед Зекири. Меѓутоа, еве, дали очекувате, сега се поставува прашањето, ќе излезат конечните резултати, какви да се, ќе бидат кажани. Дали ќе биде тоа крај? Да. Да, мислам дека ќе биде крај. Тука мислам дека сега во овие моменти што вика господинот Пандов, купување на време, дека еден факт да не заборавиме, многу важен, ја мислам дека и колегите се слагаат со тоа. Значи, многу важен факт е дека пред изборите Заев обеќа дека дури и еден пратеник да изгуби, он ќе си даде оставка. Да, и сега он сте го зборале тоа, меѓутоа мислам дека сега во овој контекст он сака не бара он да победи. Да, бара 50-50 нерешено и со тоа си ќе се спаси да не. Меѓутоа многу подостојанствено би било по мене, тоа ми беше мене зборот, да си поднесе сега оставка за да има простор утре да се врати евентуално во политиката, бидејќи се работи за релативно млад човек, или да си замине од политичката сцена за секогаш. Сега се одлучува тоа во овие моменти и сметам дека тој ќе одлучи да замине. Една работа, многу важна работа тука е. Знаеме ни што се поминавме из ова 2,5-годишна вештачки испрограмирана криза. Не беше тоа реално. И поминавме ни с фантоми, 500.000 фантоми, па испадна сега 50.000, да не се враќаме на личните карти. Тоа беше исто измислена афера. Значи, не може само со афери, мора нешто конкретно да се направи. Ништо од тоа не успеа. Поради тоа гледаме овие денови, не случајно се овие изјави на Стејт департментот ТИЕУ и еден куп дипломати кои овие денови излегува и од Брисел, и од тука, и ги признаа изборите. Веќе гледаме дека тој таа подршка што ја имаше меѓународна, ја губи. Доказ, конкретен доказ за тоа и еклатантен доказ сега, е дека 2014-та он имаше подошка меѓународна. Дека ете и 2012-та од парламентот биле избркани, па не се спровело тоа. Меѓутоа, сега веќе ја губи затоа што гледа дека
тој не остварува никакви резултати, току само се жали во странство и дополнително со тоа ја комплицира ситуацијата во Република Македонија внатре и на секој план. Значи, дестабилизација, што значи дека и слабење на економскиот момент, дека слабење на економија. Поради тоа сметам дека ќе се обиде он се да направи, меѓутоа нема да му успее. Прво, ако споредуваме со тимови, тоа да не говориме. Значи, треба да има тим со кој ќе го направи тоа, затоа што ВМРО има еден тим кој функционира изворено. Има тука и луѓе од странство донесени и работи на тој економски план. Знаеме дека не помага никаква политичка работа, дели тоа и двојазично, и другите, сега да не се навракаме, дека најмногу, и тие анкети не знам кои ги правеше пред изборите, дека најмногу граѓаните сакаат да се подобри економската ситуација. Таа ги решава и сите други проблеми. Ако вие имате поголема плата, поголем животен стандард, ако тоа се одразува на ниво на цела територија на Република Македонија, бидејќи нели не може ни да имате, ни да немат, тогаш луѓето сите ќе бидат за тоа, без оглед на етничката група во на која и припаѓаат. И затоа сметам дека нелогични се тие работи. Ние до крај не знаевме дали беше за двојазичност, дали за службени два јазика. И така се бунеше бидејќи не му е добро испренирано. Доека видовме на митизите на ВМРО да помаѓа дека Никола Грујевски се обракаше на сите групи. И тоа поред како што се застапени во Република Македонија. Македонци, албанци секогаш, иако не бил во коалиција со албанска партија, меѓутоа тоа се граѓани Република Македонија и мора подеднакво на сите да се турци, роми, срби, власти и така натаму. Значи, тоа го немаше кај него и сега вика никој не смее да направи коалиција со ВМРО-ДПМН. Па тоа се 450.000 гласачи и како што случав нешто кога доаѓа, значи ми се чини исто Пандов спомна дека има уште едно 50.000 кои се одлеаа така, дали 3.000 има, па не може да се направат 7.000 за пратеник, дали гласале за оваа другата коалиција во намо. 3.000 неважнички лидерски, на кој што најголем дел заокружено единица, али и шкртани подоцна. Значи, тоа не се случило во историја. Обично на големите партии имаат многу мал број на гласачки лидерски неважнички, а помалите имаат затоа што не им е гајле многу на овие, бидејќи они немаат представници, немаат ни набљудувачи, бидејќи тоа не е ни ефтино да се обезбедат набљудувачи на територија на цела Република Македонија, тоа имаат само големите партии. А посебно ако е етничка средина, тогаш само тие си имаат набљудувачи, бидејќи не им се меша никој. Да. За да ги покриеш. Сега замислете тоа во текот на денот, сега во последните години, 10 години се применува со по принцип на дневница. Значи треба се платат тие луѓе што седеле цел ден таму. Но, нормално, да така. Се сменат двајца луѓе. 14.000. Значи 20, а 3.000 рачуваш дека цел. Да. Значи ама некои заекнуваат, зависи од место. Значи некаде праќаат и по двајца, некои се менуваат на 2 часа, некои на 8 часа. И нормално ако сакате човекот да не ви отиде, треба оние популарни седмици да му ги дадете, бидејќи никој нема да седи цел ден, а да умира од глад. Ако излезе сам да си купи сендвич, тука може да се случи нешто и да се наполни некоја кутија. Така што тоа е сериозен процес и сметам дека ова заврши како што заврши. Значи, сепак една победа на ВМРО, дали е мала или голема, таков е нашиот систем на гласање. Значи, кој освил повеќе, тоа е, макар и еден. Сегде е така. Значи, тоа е победник и не треба веќе да се драматизира, треба да се заборава тие работи. Знаеме што сака да се постигне со тоа, значи, да не заврши политичката криза, да продолжи и да се случат некои немили сценарија, да не ги кажуваме сега, може би ги имаме други прилики, а ги знаеме кои се. И фактички моментот за тоа, мислам добре, дека не е јас ќе ги споменам слободно. Едното сценарио е дека повторно ќе имаме протести на улиците низ Македонија, да. Дека тоа се подготвува, а второто сценарио кое што можеби на еден начин се обидува и да го спречи во најава европската двојка Хани и Могерини, имаат многу интересна еден дел од реченицата кога ги оценуваат изборите, велат се надеваат дека ќе биде брзо формирана влада, значи тоа да не се долговлекува, и вториот дел активна опозиција. Да. Тоа значи дека нели да немаме повторно излегување од собранието и неучество на опозиција. Јас се спомнав друго би навлекол подлабого, се извинувам, само кратко е. Значи, јас сметам дека првата идеја како почна сето, тоа е виткање на кичма. Првата идеја беше промена на името на Република Македонија. Поради тоа се пристапи кон двојазичност, ако не успее
двојазичноста и кантонизација, што значи давање на право на самоопределување, до оцепување, федерализација, тогаш немате шанси да реагирате со дупло помала територија, народ и така натаму. А зошто двојазичност? За да се изгуби идентитетот. Тогаш нема што да разговараме за идентитет, кога тоа е све измешано на повеќе националност. Значи, тоа е првичната идеја која сега губи на тежина, бидејќи ВМРО-ДПМН е со своите веќе искусни политичари, како што се Никола Поповски, гледаме дека тој привели за сите дипломати, ручек во Брисел, утрото, после изборите. Значи, веќе ја амортизира таа состојба и ги увери и ЕУ и САД дека сме ние на пат на евроатланските асоциации и дека нема да се откажеме од тој пат, а тоа се зборуваше и во кампања. И затоа се вакви реакциите на и на ЕУ и на САД и на State Department. Исто да го мислам, значи комплетно се согласувам и тоа е многу здраворазумски да се кога ќе го погледнете така едноставно, зашто работите во принцип се можно едноставни. Оно што не е едноставно е однесувањето на опозицијата, тоест на незиното раководство кое не може да прифати било што друго освен да ја достави нели оваа понуда до центрите кои што го испорачале сето тоа барање. Народот ќе оди колатерална штета доколку продолжи. Моето мислење е дека во суштина без оглед на тоа што од Никола Груевски е едниот мандатар и тој ќе формира извршната власт и ќе биде повторно председател на владата во Република Македонија, нема да се смират работите во државата. Да бидеме сигурни дека тоа нема да биде. Среќна околност е што раководството на ВМРО-ДПМН е доволно смирено и доволно зрело за да не падне под тие искушенија кои што би направиле друг тип на сценарија кои што би било страшно и каде што својот народ сам со себе си би се судрил и би се нанесло огромна штета. Јас лично не верувам во салонска политика и не верувам во политичари кои зборуваат едно на митинг, друго на во медиум, трето со своите, четврто дома. Значи, тоа е нешто што создава фрустрација и тоа, повторно ќе кажам, граѓаните го препознаваат и го казнуваат. Во суштина, мислам дека овде малку зборуваме из изместени концепции. Во суштина, граѓаните се тие кои што треба сега да бидат изнервирани и налутени. Не политичките елити. Затоа што интересот на граѓаните во прашање не е интересот на Никола Груевски или на Зоран Заев или на било кој друг политички лидер. А на народот не му одговара статусково ситуација? Народот сака разрешување на состојбите. Секогаш ќе ви најдете луѓе кои што ќе ги поведете. Например, ќе ви кажам еден најобичен пример со еден таксист ден после изборите. Тој ми вели, јас гласав против оваа власт. Му велам, зошто? Па треба да си одат. Добро, во ред. Легитимно право е. Одлучил дека треба да си одат. Велам добро. А дали велам размисливте што добивате од друга страна? Е вели тоа после се сетив. Разбирате, значи тоа сега тоа е еден пример, не поистоветувам како пример кој што ги одразува сите аспекти или сваќање или уведување. Добро, граѓаните, затоа е граѓаните... статистика дека два мандата се губи по дефолт, да. Кога виновните се оние кои што се нели нормално. Значи власт, тука ма, имаше толку генерирана енергија, толку се злоупотреби, толку многу се претера. Толку од друга страна, значи како да ви кажам, па извршната власт од друга страна и остана статична, тие не дозволија цело време се фокусираа на програмите на исполнување на економија на тој дел, сакајќи да испратат порака, но многу побрзо стигаат бласвемите од колку добрите вести, знаете, и повеќе се памтат оние негативни работи што ќе ги кажете за некого, одо што се на добро што направил се она што и тоа се осети, значи сите репери се исполнети. Она што можам јас да бидам сигурна е дека ништо не е сигурно и дека затоа е добро секоја чест и на вашиот медиум и на сите медиуми кои што прават позитивни дебати, продуктивни дебати, каде што се разменуваат мислења, каде што секој дава свој прилог, сите ние сакаме да помогнеме на некој начин со свој импут во обштествена активност, да бидете социјален активист во Америка е многу голема привилегија. Во Република Македонија тоа верувам дека го преземаа само најхрабрите и најдоблесните. И фрла дрва и камења по вас, не мора да ви се извинувате за тоа да ви кажам. Поради нас, а сепак мора да се признае дека имате доблест, јавност, име, презиме и лик да излезете и да го кажете вашето мислење според она што вие го следите. Не? Знаете, госпоѓа Анита, мора да се почитува плурализмот на мислење. Тоа треба да го потигнеме. Но не плурализам на мислење каде што некој таму ќе ви вика со прсти, ќе ви се заканува, а вие ќе се обидувате да се аргументирате.
И тоа е на сите нивоа. Еве гледате зашто зборуваме. Уште малку ќе биде нова година и Божик, доаѓа Свети Никола. Никој не зборува за тоа. Никој не зборува, луѓето се ставени во невидена тензија, тоа треба да ги опуштиме. И еве, јас на пример си дозволувам да го кажам и следново. Господот Заев треба се да малку поише да верува во себе и малку поише да верува во својот народ. Јас сум убедена дека нема ништо лошо да му се случи и да ги признае изборите. На крај крајва видовме многу приказни кои што ни покажаа дека ќе се најде начин како да ја преживееме и оваа епизода на војната на звездите македонски. И ќе преживееме. И овие политички гарнитури ќе се сменат и ќе дојдат нови. И искуствата ќе животот продолжува. Животот продолжува. Она што е битно е да се зачуваме државата. Так. Тоа е најважно. Овде ќе направиме мала пауза за последниот блок реклами и потоа се враќаме назад со завршните зборови за ова отворено. На самиот крај сме ново отворено студио. Вечерва ќе го завршиме со прашањето како што и е насловена оваа емисија. Господине Пандов, кој последен ќе се смее? Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ, дефинитивно, али најмногу ќе се смее македонскиот народ и македонските граѓани, затоа што после се ова, ја се надевам дека како една несрекна и смешна епизода, еден смешен и шарлатан лик, како Зоран Заев, како такво осеќавање ќе ни остане, иако многу нервози, многу штета направи на Република Македонија, но мислам дека, пак ќе повторам на крајот, Македонија и македонските граѓани, ВМРО и Никола Груевски, последни ќе се смеат. Значи, да не се повторуваме, или различно да кажам, значи, сметам дека доволно ни беше држање во заложништо 2,5 години, не нам тука, туку на граѓаните Република Македонија и на гласачите и на ВМРО-ДПМНЕ и на СДС и од албанскиот електорат и така натаму. Така што сметам дека мора да се стави крај на ова. Единствен човек што може да го заврши ова како што треба е Никола Груевски, мислам дека последен ќе се смее поради тоа. Затоа што има тим, има програма која е реална, која не е препишена од странска држава и така натаму. Сите тие аргументи сега има и меѓународна подршка. Не сега, има постојано. Меѓутоа, сега таа подршка се зајакнува и има доволно пратеници за политичка влада. Тоа е многу важно, да не се остварат оние разговори предходно, што ги слушавме од Лјубљана, од некои наши аналитичари и професори, дека е најбитно техничка влада, бидејќи техничката влада ќе направи да видовме што направи сега, ќе направи да биде ситуацијата полоша, една политичка влада и стабилизирање на државата, одење напред само со тоа ќе ги решиме сите проблеми. Ќе се смее ли воопшто некој? Па на крај ќе се смеат, ќе ни се смеат на нас ако дозволиме оваа рашмонијада да трае. Верувам дека ова што го кажа и колегите, 51 пратеник, тоа е сигурен, значи мандатарски статус на Никола Груевски. Во негови раце е повторно извршната власт. Верувам дека овој пат многу помудро ќе си ги одбери своите најдобри соработници. Треба да има промени во неговиот тим, не затоа што луѓето не се завршиле работата, туку зашто има голем дел од луѓето кои што се истрошени и треба малку да се вратат во автобуси на улица да видат како е. Од друга страна, треба да се биде внимателен во однос на прашањата кои што бе отворени со албанскиот дел од електоратот. Треба да се види на вистина што е тоа што најмногу има потребно на граѓаните после економските прашања кои што се секогаш најгорливи и секако на крајот треба да се ја вратиме Македонија на самите нас и да веруваме повеќе во себе си и да генерално како граѓани да очекуваме повеќе од себе и да работиме на тој план повеќе, а државата да нека биде оне бекап и репер каде што ќе бидат проведени правото и законите кои што ќе важат подеднакво за сите. Ви благодарам многу и за ова гостување. Од ден на ден, од час во час се менуваат работите. Јас се надевам дека следниот пат кога ќе седнеме во овој состав ќе разговараме за конечните резултати и тоа да биде бргу, да се надеваме. Дай како Боже. И да е нека биде бргу, токму така. Ви благодарам. Добро, рековите се кратки, така да така, брзо. Така, нема да биде многу долго. Ви благодарам за гостувањето вечерва. Вам, драги гледачи, благодарам што е овие час и половина. Бевте со нас кога ги отворивме овие теми кои што го интересираат секој граѓанин на Република Македонија. Дали конечно ќе заврши оваа политичка криза и ќе знаеме кој новиот победник на овие избори, кој ќе формира влада, да се формира таа влада и да тргне работата веќе наарно. Ви благодарам за тоа што останавте со ТВ Ново, но не го менувајте каналот, следуваат вести.